Минути за урбани вести, добре дојдовте. Опасната бактерија МРСА пронајдена кај 4 деца во градинка и едно дете во основно училиште. Надлежните велат дека нема простор за паника. Превземени се сите потребни мерки во вакви случаи. Ова е веста на денот, во продолжение следуваат насловите за денеска. Новиот концесионер на Дрисла ќе се знае по завршувањето на претседателските избори. Нема простор за паника. Бактеријата МРСА ставена под контрола. Град Скопје ангажира 17 асистенти кои работат со ученици со посебни образовни потреби. Отворен младински информативен центар во општина Ѓорче Петров. Советот на град Скопје на барање на градоначалникот Петре Шилегов денеска ја откажа вонредната седница на која требаше да се расправа за тоа кој концесионер во иднина ќе ја менаџира депонијата Дрисла. Седницата, како што рече Шилегов, се откажа поради распишаните претседателски избори и фактот што е недозволено за време на кампања да се бираат концесионери. Изборот на нов концесионер ќе се изврши веднаш по завршување на изборите. Советот на град Скопје ја прекина денешната седница на која требаше да биде избран новиот концесионер во јавното претпријатие за депонирање на комунален отпад Дрисла. Како што најави градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, продолжението на седницата ќе се одржи по претседателските избори со цел да се запазат законските процедури. За тогаш е предвидено гласање на советниците за конзорциумот, предводен од Шолц за партнер во Дрисла. Во изјава за медиумите Шилегов истакна дека градот Скопје конечно ќе добие капацитет и депонија, каква што доликува, а пред се капацитет кој што ќе остварува приходи, за разлика од досегашниот случај во кој италијанскиот концесионер ФЦЛ Амбиенте бил единствениот кој остварувал приходи од согорувањето на отпадот во Дрисла. Мојата идеја, мојата желба е потребата на Скопје да, како што веќе истакнат, Дрисла стане место од кое што градот ќе приходува и место кое што нема веќе нити во перцепцијата на граѓаните, нити во фактичката состојба да е место што ја загадува животната средина во градот. Шилегов информираше и дека веќе е даден налог на службите за раскинување на договорот со конзорциумот на ФЦЛ Амбиенте од Република Италија, како и дека во периодот додека не се избере нов концесионер, град Скопје ќе го преземе управувањето со јавното претпријатие за депонирање на комунален отпад Дрисла. За предвременото раскинување на договорот, Шилегов не очекува тужба од ФЦЛ Амбиенте. Не очекувам затоа што тоа веројатно ќе биде работа на други органи. Ако алибито на италијанците за неинвестирање во изминативе 7 години било дека предметот е во правна постапка, тогаш не требало да влезат воопшто во Дрисла. Ако веќе влегле во Дрисла, требало да го почитуваат договорот, градоначалникот, согласно тој договор што го има подпишано, требало да го прати интензитетот на вложување досега во ФЦЛ Амбиенте. Ако се придржувале на договорот што го подпишале оригинално во 2012 година, требало да инвестира преку 60 милиона евра во депонијата Дрисла. Дрисла работи во изминативе 7 години исклучиво со средствата кои што градот ги има вложено во неговото претпријатие. Така што тоа е исто така дел веројатно, не веројатно, туку е дел од истрага која што се водат други органи кои што градот има пријавено. Нашата одлука, нашата препорака до Советот за носење на одлука е Шолц да биде новиот партнер на градот за периодот за кој што се издава концесијата. Она што треба да го знаете дека денеска дадов налог до градската администрација да ја започне постапката за превземање на владението и управување на Дрисла од страна на градот Скопје се до завршувањето на постапката односно носењето на нова одлука за новиот концесионер. Како што е најавено, компанијата Шолц, доколку го добие тендерот, ќе формира конзорциум со хрватската фирма ЦИОС ДОО и со македонската Сплендормак. По изборот на концесионерот ќе бидат соопштени и критериумите под кои тој ќе управува со депонијата Дрисла. Опасната бактерија МРСА била пронајдена во нос кај 4 деца во градинка во Чаир и едно дете во основното училиште Ѓоргија Пулевски, информираат од Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Децата кај кои е пронајдена бактеријата се ставени на лекување и во двете установи превземени се сите соодветни мерки за дезинфекција.
Од Државниот санитарен и здравствен инспекторат информираа дека бактеријата МРСА била пронајдена во нос кај 4 деца во градинката Снежена во Чаир, а во основното училиште Ѓорѓе Пулевски едно дете ја имало оваа опасна бактерија. Минатиот месец мајка пријавила дека кај незиното дете во нос била пронајдена бактеријата МРСА, па по земените брисеви кај 37 деца, кај 3 од нив била откриена таа бактерија, а кај 2 Staphylococcus aureus. Децата кај кои е пронајдена бактеријата се лекуваат и не посетуваат градинка, а во училиштето биле земени брисеви од сите деца во оделението и кај ниту едно не е пронајдена бактерија. Во двете установи е направена дезинфекција, проветрување и сите други мерки во вакви случаи. Од Државниот санитарен и здравствен инспекторат велат дека нема ниту еден фактор кој треба да делува вознемирувачки. Екипите на Центарот за јавно здравје се на терен, издадени се мерки, децата се изолираа и се ставија под терапија кај матични и соодветни специјалисти, а бактеријата може да се лечи со антибиотици. Простор за паника нема, информираше денеска и владиниот портпарол Миле Бошњаковски. Тој информираше дека по спроведените контролни брисеви на вработените не постои простор за паника во врска со откриените случаи на инфекција со бактеријата МРСА. Станува збор за бактерија од групата стафилококни бактерии. Според направените анализи од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, како и од резултатите од Центарот за јавно здравје, овој вид на бактерија се лекува со редовни лекови и со обична антибиотска маст. Бактеријата МРСА често се наоѓа на кожата и слузниците на човекот. Бактеријата кај здравите лица не предизвикува никакви симптоми и тие се само преносители на бактеријата. Оваа бактерија може да се пренесе преку физички контакт, преку кожа или пак преку кивање или близок контакт со преносителот. За да се заштитиме од инфекцијата со оваа форма на стафилококна бактерија, треба да се води сметка за правилната и редовна лична хигиена. Редовното миење на рацете е најважната работа. Се препорачува убаво да се измијат рацете со сапун и млас вода, пред секое земање на храна или после посета на болен. Треба да се избегнува контакт со болни, како и да се избегнува користење на заеднички предмети за лична хигиена. Бактеријата се лекува со антибиотска терапија. Во рамки на програмата за општо корисна работа, град Скопје за прв пат ангажира 17 образовни асистенти кои работат со ученици со посебни потреби и интелектуална попреченост. Лицата кои се работно ангажирани припаѓаат на некоја од ранливите категории на население, вклучувајќи ги и корисниците на социјална помош. Учениците со попреченост од средните училишта добија асистенти кои ќе им помагаат во образованието. За оваа намена, градот Скопје за прв пат ангажира 17 образовни асистенти кои работат со ученици со посебни образовни потреби или ученици со интелектуална попреченост во 9 средни училишта во Скопје. 5 персонални асистенти за лица со телесна попреченост и 5 негуватели на стари лица во рамки на програмата за општинско корисна работа. Лицата што се работно ангажирани припаѓаат на некои од ранливите категории население, вклучувајќи ги и корисниците на социјална помош. Тие беа избрани на јавен оглас што го распише град Скопје во соработка со UNDP и Агенцијата за вработување. Асистентите кои се избрани велат дека како образовни асистенти имаат можност директно да придонесат за поквалитетен живот на лицата со посебни потреби. Средношколците со посебни образовни потреби се соочуваат со потешкоти во совладување на наставата, поради тоа што наставната програма не е адаптирана за нивните потреби. Персоналниот асистент на лице со попреченост е еден од градителите на инклузивното општество, имајќи ја предвид улогата во креирањето и реализирањето на секојдневните активности на овие лица. Асистентите велат дека се соочуваат со личните и семејни судбини на лицата кои се корисници, но целта на ангажманот е да ја релаксираат состојбата во која се наоѓаат и да им го олеснат животот на лицата со попреченост.
Општина Ѓорче Петров за прв пат ќе добие свој младински инфоцентар, чија координација ќе биде задача на Сдруженијето на граѓани Евростартер, со кого денеска општината склучи меморандум за соработка. Целта на младинскиот инфоцентар е да се детектираат проблемите на младите од Ѓорче Петров и да се увиди што може да направи за нив, но и што можат тие да понудат на општината. Денеска во Домот на културата на општина Ѓорче Петров беше подпишан меморандум за соработка со Сдруженијето на граѓани Евростартер Скопје, при што свечено беше пуштен во употреба младинскиот инфоцентар МИЦ. Со тоа општина Ѓорче Петров за прв пат доби свој младински инфоцентар, чија координација ќе биде задача на Евростартер. Целта на младинскиот инфоцентар е да се детектираат главните проблеми на младите кои живеат и гравитираат на територијата на општината, да се увиди што може да се направи за нив, но и што можат тие да и понудат на општината. Ги поканувам сите млади да дојдат, да си го почувствуваат ова катче за свое, да даваат иницијативи, да даваат идеи кои што ќе бидат вмрежени, кои што ќе бидат потикнати и кои што ќе бидат насочени кон искористување не само на европските фондови и на сите проекти кои што ги нуди нашата влада, како Фондот за иновации, самообработувањето, стимулирање на мерки за самоиницијатива и така натаму. Младинскиот информативен центар ќе работи во 2 смени, а ќе биде отворен и за драмски секции, музички проби и многу други активности во интерес на младите, а преку МИЦ ќе се споделуваат информации за постоечките иницијативи за едукација, до едукација и вработување, помагање во процесот на аплицирање на разни проекти и повици, вмрежување и стимулирање на создавање нови невладини организации, обезбедување катче за младите и невладините организации, како и организирање јавни дебати и настани. Тоа што сакаме да го направиме во младинскиот инфоцентар е некоја синтеза, што гледаме дека фали во општеството. Односно комбинацијата помеѓу бизнис секторот, невладиниот сектор, младите технички лица, предприемачи и не предприемачи, само технички лица, и сето тоа да го врзиме во еден простор кај што ќе има и социокултурна гранка, но и бизнис гранка за одржливост. И кај што ќе направиме реален импакт на општеството. Водиме луѓето не само да набавиме средства, туку да се тие средства добро спроведат и да имаат крајен ефект. Значи не само ефект на носење на нови пари, односно чист капиталистички бизнис модел, туку реално да се вклучи, да има инклузија на социјалниот момент, кај што луѓето од социјала со активности во рамките на година-две ќе можеме да ги извлечиме од социјала, да станат работоспособни нормални луѓе што можат самостојно да функционираат. Градоначалникот на Умовски потенцираше дека младинскиот инфоцентар представува реализација на една идеја која постоела веќе 1,5 година. Почна изградбата на патеката за биатлон во Газибаба. Комуналните инспектори од 1 април ќе ги казнуваат неодговорните собственици на миленици. Практични совети за безбедно возење велосипед. Утре без струја делови од Центар, Чаир и селата Мирковци и Батинци. Нема интерес кај младите за играорни групи. Кај стрелиштето Камник почна изградбата на патеката за биатлон во општина Газибаба. Според информациите од општината, патеката ќе биде во должина од 150 метри, а ќе им служи за тренинг на биатлонците пред европските и светските надпревари. Општина Газибаба почна со изградба на патеката за биатлон. Како што информираат од општината, патеката ќе биде во должина од 150 метри. Ќе почнува од тунелот пред стрелиштето Камник и директно ќе се поврзе со самото стрелиште. Од општината информира дека оваа патека ќе им служи за тренинг на биатлонците пред европските и светски надпревари и е единствена во нашата земја. Општина Газибаба е горда на нашата репрезентативска во биатлон Викторија Тодоровска, која бележи одлични резултати на надпреварите. Општина Газибаба секогаш ги поддржува спортските активности, а во изминатиот период има вложено многу во спортот, како и во подобрување на условите за спортистите.
Во мај годинава во општина Карпош треба да почне изградбата на спортско-рекреативниот парк на 3 нивоа, кој ќе се протега на површина од 1600 метри квадратни. Планирано е да се реконструира и детското игралиште на површина од 480 метри квадратни, скејт паркот на 1100 метри квадратни, а ќе биде изградено и ново игралиште за одбојка и фудбал на песок. Предвидено е просторот да биде и хортикултурно уреден со повеќе од 100 дрвја. Ќе биде поставена нова урбана опрема, клупи, корпи за отпадоци и лежалки за релаксација. Ќе се гради и плато за одмор со мини сквер, а во околината ќе се постават тоалети и 4 дрвени кукички за продажба на безалкохолни пијалоци. Просторот ќе биде осветлен со LED светилки со соларни панели. Општината денеска организираше јавна расправа за проектот, на која присуствуваа представници од локалната самоуправа, граѓанскиот и бизнис секторот и заинтересирани граѓани. Од стручните служби на општината беше презентиран проектот, неговите технички аспекти и стандардите што треба да се применат за да се заштити животната средина. Од 1 април комуналните инспектори ќе излегуваат на терен и ќе ги казнуваат собствениците на домашни миленици кои немаат вградено чип на нивниот миленик. Од 1 септември минатата година почна кампањата за бесплатно чипирање на милениците, а ќе трае до крајот на март оваа година. Очекувањата од оваа акција се значително намалување на бројот на бездомни кучиња и мачки, бидејќи комуналниот инспекторат ќе има право да му го врати животното на собственикот. Минатата година од 1 септември официјално почна кампањата за бесплатно микрочипирање на домашните миленици, а треба да заврши до крајот на март оваа година. Надлежните најавуваат дека од 1 април на терен ќе излезат комунални инспектори кои со високи парични казни ќе ги казнуваат собствениците кои немаат вградено чип на нивниот миленик. На надлежните очекувањата од оваа акција се значително намалување на бројот на бездомните кучиња и мачки, бидејќи при евиденција на животното, комуналниот инспекторат ќе има право да му го врати на неодговорниот собственик. Чипот кој се вградува содржи бројче и преку него се обезбедуваат основните податоци на миленикот со што се овозможува негово следење. Ова помага во случај на губење со што кучето може да се лоцира, да се пронајде и да му се врати на собственикот. Оваа кампања на бесплатно чипирање завршува во април. За да се вгради чипот, потребно е миленикот да прима вакцина од 600 денари, која е задолжителна и да се извади пасош од 120 денари. Како што велат ветеринарите, чипирањето е целосно безболно и се поставува во пределот на плеките. Станува збор за мал електронски уред со големина на зрно ориз. Чипот ги содржи информациите за собственикот, расата на кучето, полот, редовна вакцинација и третирање од паразити. Паралелно со чипот има и налепница која се поставува во пасошот на миленикот. Убавото време и пролетните температури ги размрдаа велосипедистите. На скопските улици честопати ги среќаваме граѓаните кои се релаксираат со велосипедите, но не секогаш ги почитуваат правилата за безбедно возење. Експертите велат дека возењето велосипед е здрава и убава физичка активност, но ако сакате да се заштитите во сообраќајот, тогаш мора да се придржувате до одредени правила и да ги почитувате советите. Пролетните температури ги активираа велосипедистите. На скопските улици често може да се сретнат граѓани кои возат велосипеди, но не секогаш практикуваат да се движат во правилна насока или по велосипедската патека. Низ градот може да се сретнат многу луѓе и помлади и повозрасни кои го користат овој период од годината за возење велосипед, за рекреација, но и за убавување на некои секојдневни обврски. Експертите велат дека возењето велосипед е здрава и убава физичка активност, но ако сакате да се заштитите во сообраќајот, тогаш мора да се придржувате до некои одредени правила и да ги почитувате советите.
Експертите советуваат при возењето велосипед многу е важно да ја држите вашата страна и секоја промена на насоката да сигнализирате со раката. Иако сте сигурни во вашето возење, потребно е и другите учесници во сообраќајот да го забележат тоа. Со сигнализацијата со раката ќе оставите директен контакт и почитување кон другите учесници, ќе го привлечете вниманието со вашето присуство и ќе допринесете за безбедно и удобно возење велосипед во градот. Исто така важно е внимателно да поминувате покрај паркираните автомобили. Бидете внимателни кога на десната страна на коловозот има паркирани автомобили. Често се случува возачот одеднаш да ја отвори вратата и да излезе од автомобилот, а тоа е една од најчестите причини за настрадување на велосипедистите. Уште една важна работа е да бидете осветлени кога возите велосипед во ноќните часови. Доколку немате светла кои ќе укажуваат на вашето присуство, подобро е да не возите навечер. Исто така потребно е да користите лев ретровизор. Тоа ви овозможува поглед на просторот од каде што доаѓа најголемата опасност. Кога ќе ги во очите останатите учесници во сообраќајот, во можност сте навремено да завземете безбедна позиција во лентата за движење. Доколку забележите дека ви се приближува автомобил со поголема брзина, можете со раката да дадете сигнал за означување на присуството на патот. Иако е честа слика на улиците, возење велосипед и слушање музика на слушалки, тие две работи едноставно не одат заедно. Треба секогаш да се слушне сето она што се случува околу вас. Регионалниот центар за управување со кризи информира дека утре без електрична енергија ќе останат неколку скопски општини и села. Станува збор за општините Центар, Чаир и селата Мирковци и Батинци. Корисниците од зграда од блок 12 на улицата Васил Главинов во општина Центар утре од 12 до 15 часот ќе останат без напојување со електрична енергија. Од 10 до 15 часот без струја ќе бидат корисниците од улицата Црвена вода, а од 8:30 до 11:30 часот корисниците од зграда од блок 20 на улицата Васил Главинов број 3 во општина Центар. Во период од 9:30 до 13:30 часот без електрична енергија ќе бидат и корисниците од улицата Самуилова со број 8 и број 10. Поранешната фирма Рубин Кармен и фондацијата Центар за исламска цивилизација во општина Чаир. Од 9 до 14:30 часот корисниците од дел од село Мирковци, а од 9 до 15 часот дел од корисниците од село Батенци. Како што информира регионалниот центар за управување со кризи на град Скопје, причина за прекинот во снабдувањето со електрична енергија е изведувањето планирани технички зафати во дистрибутивната електромрежа од страна на екипите на Ивана Македонија.